Амбасадорот на Словенија во Македонија Милан Јазбец од денес е почесен граѓанин на Штип. Јазбец е можеби единствениот амбасадор на Балканот со вакво признание. Тоа е за мене велика част, не. Ова за мене е голема чест. Добивањето на ова признание ме прави посебно горд. Јас пред 35 години бев војник во Штипската касарна, а пред 53 години како најдобар ученик добив книга од македонскиот писател Мето Јовановски. Словенија и Македонија се пријателски земји кои имаат одлична политичко-економска соработка и таквиот однос треба да се задржи и во иднина, истакна штипскиот градоначалник. Постојат многу идеи за идни проекти во повеќе области. Штип е вински регион. Имаме три винари. А Словенија и порано увезувала наливно вино од Република Македонија, значи можеме тука да соработуваме. Во рано-градинарското производство итекако можеме да соработуваме. Во делот на текстилот можеме да соработуваме. Словеничкиот амбасадор ја посети и Штипската библиотека, каде што беа донирани книги од познати словенички автори. Во меѓувреме беше промовирана и антологијата „Современа словенечка поезија“ на македонски јазик. Нам ни е посебно драго затоа што еве со Словенија ја зајакнуваме соработката со оглед на тоа дека нашата електронска база на податоци или платформата КОБИС е токму под раководство на Република Словенија, каде што ние како библиотека бевме учесници на истата меѓународна конференција. Амбасадорот на Словенија во Македонија Милан Јазбец денес оствари средба и со ректорот на Штипскиот универзитет.